Well, at this point, I first have to congratulate the people of this area, the community of this area, the leaders. Прво морам да им честитам на луѓето од овој регион, секако и на Министерството за животна средина, затоа што тоа што го направија е исклучително добро. Тоа што го прогласија за национален парк, тие овозможија луѓето кои живеат во овој регион да ги добијат бенефитите, а секако надежта е дека туризмот, посетителите и економските активности навистина ќе се развијат, така што луѓето ќе престојуваат тука и повторно ќе се вратат. Јас гледам нешто многу убаво, не можам да опишам. Вреди да се посети и да се заштити. Од разговорите со мештаните, пчеларите, сточарите и другите, јасно е дека ако туристите дојдат, овој регион ќе се развива, ќе донесе и работни места и многу други можности. Нас како пчелари ни да добродојде иницијативата на Националниот парк на планина Шар за да се чува дрвото, да не се дрвото на планината. Посебно ние пчеларите сме заинтересирани за масивот на Костен, пошто кога зборуваш за мед од Шара, одма се знае дека тоа мед од Костен. Нашиот мед е познат не само во локално, туку и во меѓународно ниво. И ваквите иницијативи да се чува тој масивите, да не се уништува повеќе како што се уништувал овие последните 20-30 години, што се намалувал тој масивите до 50%, ние добродојден, пошто ние пчеларите ќе имаме повеќе, пчелите уствари ќе имат повеќе извор за нектар и полен, ние пчеларите ќе имаме повеќе мед, а и консуматорите ќе имат бенефит од квалитетен мед. Од Национален парк чекаме да ни помогне на инфраструктурата, на сите работи што се потребни за сточарите во Национален парк. Да ни по некоја донација да ни помогнат за енергетика, например. Фотоволтаички систем, тие панели да ни донесат и патишта да ни ги регулират за пристап до бачилата.